Добро вечер, драги мои прекрасни луѓе, добро дојавте во уште една епизода од мојот подкаст. Денешен наш гостин е Ивица Алексовски. Многу добро го познавате, ќе видите зашто си правевме мовет во текот на целата епизода. Ја пред се сакам да ги поздравам мојата медиумска поддршка Прес 24 и моите пријатели Так.мк, прекрасните новчаници, кој се македонски производ, RolandPlanet.mk, музичка продавница, можете да најдете секој нив од музичка опрема и се наоѓаат Карши Рамсторот во Скопје, кафана, да не ја заборавиме и уживајте у вечерта. Добар ден, драги гледачи! Во подкаст го имаме најпозитивниот, најдобриот, све нај-нај, Бомбакис! Добро вечер, Ивице, и добре ни дојде у мојот подкаст, да? Добре. Се назборевме пред подкастов, ама мислам дека ќе си да се загриеме, да, мислам дека ќе си направиме добар мовет. Кажи ми како си, шо преш, дали си добар? Добар. Дали све е под контрола? Све е под контрола, обврски секој ден. Куче после косбот, знаеш како вика, цело време се тренинг дома, тренинг, нешто со шопче овој така, си ги буткаме работи. Го прашав Тоша, а сега ќе те прашам и тебе, како ти изгледа тебе еден ден? Цел, од Сабајле до вече. Како ми изгледа? Ти кажам искрено, задње време ми треба еден ден да трае 48 сати, затоа што не ми стига све да ја направам. Значи, од Сабајле си имам некои свои ритуали, свои церемонии за мене, да кажам. Кој ќе станам од спиење, правам некои вежби по Винков методов за дишење, правам некои кратки медитации, па класика, не знам, еден лимон, сода, тоа пијам од Сабајле, кафето, тоа ми е за добро утро. Која стануваш? Па шести нешто. Шести нешто. Сега како се стопло времето, може да биде предходно, ама и порано. Да, кој ќе е поладничко, може и да фати и седом и нешто. И после тоа? Знаеш што, би станало и покасно некад, она сакаш да се излезеш, ама немаш како да ти завршиш работите. Па ти можеш да се лешкариш цел ден, ама кој многу работи може ти треба да ги завршиш, нема кога да ги завршиш. Да, кратко е времето, и ја тоа го викам, ја немам време за све да постигнам. Така, те разбирам. Например, 24 часа порано како млад, ми биле 24 часа. Имам време за вечност. Така, сега 24 часа, мисля 24 часа. И се брзи, ми треба. Така да, сега, кроз текот на, да кажам, задниве години, времето ми е, значи, единицава, нели шо викаме, порано што било, ми е по кратка и гледам да ги, да кажам, во одреден момент да работам во две-три работи од денеш, за да можам да ги завршам. А, например, ете, Сабајле почнува со тоа све што кажи, после, кај идеш прво? После идам да ти кажам до теретана, еднаш идам у Джевер, еднаш у кисела вода, да видам што се, како се, докај се, пошто гледам да во теретани да не видат малку војска, да биде чисто, да биде средено, да биде уредно. Па со вработени ја малку дискутираме што е, како е, зашто е. И тој момент си го посетувам за себе, зашто предходно, пред неколку 5-6 години, се утрпав од работа, па спремам екипа една, па екипа друга, па и не си посветував внимание сам за себе. А знаеш како е, првин треба си посветиш внимание сам за себе, но, за да можат и други да функционираат. Е, како не знам, у авион, не ли вика во случај на несреќа, првин ти стај си маска по надетел. Така и у животот. Првин ти треба да бидеш кој што треба, за да може цела екипа посветува механизмот за да работи. Дефинитивно. Јас стварно останувам од Сабајле, ги завртувам механизмот, не знам, шо, една сала, друга сала, ама ти треба да бидеш тој стартниот, за да може тие да функционира, да функционира, да. А слободно време се наоѓа? Па се наоѓа. Се наоѓа обично сабота, недела, да кажам, кој ќе дое така малку полабаво, тогаш знаеме си запалиме моториве да се извозиме малку да излеземе од дома, односно знаеш да се фокусираш на една работа, да баталиш све друго. Преку ден исто имам слободен период, да речам, после 2.5-3 се прибирам дома, правам еден power nap, значи не спиам, некоја кратка медитација така. Влегувам у некоја полусвесна состојба, станувам некој 10-15 минути, пунам батериите и после почнувам на компјутер, нека работи и доцртам. Вечер ми се тренинзи, од прилика таа ми е таа нека класика, дневна. А вреди ли целата жртва за ова што го правиш? Вреди, да ти кажем, и порано кога сум работил на места кај што се биле добро плати, например, бев обезведување кај Мичо Орданов, взимав добра плата, пример, земав пред, не знам, 7-8 години, 55 динари плата, што беше платиште. Тоаш вредеше да. Парата. 2-3 телефона, кола, она, значи сите тие работи ок беа. И тогаш имам по 4 тренинги. Сите ми кажа, зашто бе? Абе, будала си. Имаш плата, имаш уживај малку. Ти ќе уживаш стварно, ако ќе помине времето. Сега ми е мерак затоа што еве на овие години си работам, си ги спојив кејфот и парите.
тоа е најдобро љубовта. Па најубава енергија, најчисто е, нај, знаеш, вика не ги мислиш парите, сами доаѓаат, а си го работиш ова другото. Али па ќе кажам, не е преку вечер. А време за фамилијата, имаш одвојува се од... Има, знаеш, е многу интересно што фамилија ми усала, разбираш, па се гледаме на сто. Например, Кирка ми вежба три пати на ден, ја вежбам два пати, три пати, така да сме, кога не сме дома, сме таму. Исто сопругата вежба доаѓа у теретана, така да на некој начин, ако не се гледаме дома, се гледаме ваму, па си имаме заеднички момент. Да, има компензација. По турнири кога идеме, идеме обично двајца, ама знаеме тројцата идеме, па се дружиме, така да... Има за све. Па ќе кажам, кејфот е на спојени се и е добро. Ајде да те прашам сега да те вратам скрус на почетокот. Кој Ивица Алексовски? Кој Ивица Алексовски? Значи, роден сум пред 49 години, в Скопје. Каде од Скопје? Па, каде? Детството, кај го имаш поминат? Значи, татко ми и мајка ми, у своја, да речам, историја, цима 10-15 пати селен. Јас сум се родил во, па во Сингилич. Значи, да, тука, тука, да. У комши и кај вас тука сум. Па после сме, не знам, Ѓорче Петров на крај, после мостот имаше нега полициска населба, па поплава, нели Вардар, која има, не знам дали памтиш, порано. Шестора? Не, за таа поплава? Не, не. 70 и некоја 80 година, така некако. Па идеме у домот полициски, не знам, у Лисиче, па ја прават на селба, па се враќаме назад. Па после од некој Мичурин кај железничка станица. Значи цело време па ново Лисиче, па Кисело, ова е сасум од Џевер. Се од Џевер. Сега пак се враќаш у аеродром. Сега пак се враќам у аеродром да назад. Кај имаш, кај имаш вака завршено основно, средно и основно, тие основно Владимир Назор по ново, не знам како се вика, по ново Блаже Конески, мислам се вика. А Блаже, да. До блок кафе тука што е тоа школа. Да, Блаже Конески. Само јам основно завршено средно полициско во Идризово. И после почнувам на работа во полиција. Каде? Каде? Тоа сам да многу ми беше мерак да почнам да работам во крим полиција, нели? НТШ, па гледаш филмови, па едно, па друго, знаеш, дете тоа. Крим техника, тоа, да. Форензика, нешто? Не, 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 не форензика, туку баш оние што се, да речам, за дрога, алкохол, за, а, не знам, да, за јасно. НТШ, што е кај нас. Знаеш, си у некој фазон, у некој филм, и татко ми тогаш, абе, добро е, убаво, ама тоа не е, тоа не е, тоа не е тоа. Па се среќен или несреќен, не влегов тогаш, отидовме у сопреќајна. Па таму почнаме да возиме мотори, па друга пасија од животот си ми се врза, да кажам, со моториве. Напуштив после од униформа, отидов во едно друго одделение, трето, пето и на крај. И на крај заврши сега кај што си. Излегов надвор, па работев во обезбедување кај Минчар Дорам долги години. Он се врати у влада, па излеговме пак од влада. А имаше ли тешки периоди тогаш, која работеше за полицијата? Имаше ли некој интересни моменти што ќе ти останат вака усеќавање? Пази, у полиција... Или некои анекдоти што ти се случи? У полиција има многу, како да кажам, случки што се десиле, што се и интересни, и опасни. И... Пошто таму, знаеш, самата динамика на работа, например, идеш на работа нормална смена, и ти почуваме да работиме, од наведум некоја лежерна смена, знаеш, ај по едно кафе, ќе пиеме, ќе работиме, ќе забега смената со сем друга страна. Па кога работиш у крим полиција, или кога работиш у некој таму оделение што се по МВР, секој ден има некоја различна динамика, различен сценарио, што не одиктираш ти. Многу пати не си ни свесен што работиш, додека тоа не заврши, дојдеш дома, легнеш, станеш, па другиот ден викаш, леле, вчера как беше таму, не знам. Од не знам, од апсење, од пукање, од 300 глупости, што значи, се дешавале некоја работа. Од се по нешто имало. Случаи има многу, ама ете, да ќе кажам, заради професионалноста на работава, да речам, нека службена тајна. Не е ни да ги кажува затоа што се сепак некои поспецифични работи се учествувале во многу работи што во тоа време биле. Да кажам и повести по телевизија. За која година збориме сега? Мислам од која до која си бил вака ангажиран во полиција? Кога почнав ја? 88-ма, вам 93-та година почнав во полиција да работам. А како дете беше? Немирно. Пред да работам. Немирно. Да? Немирно дете, значи докај седмо одделение мислам, така, многу брливо. Сузе тепла секој ден, да речем, на улица. Значи, ова не е туку да, така да, се. Ама после некако се подсмирив, и од кога почнав да вежам, буквално се смирив. Значи, гарантирам да сум вежбал и порано, ќе сум се смирил порано, пример. У тоа времето, али пази, у тоа времето пачките беа, не знам дали памтиш нормална работа. Мало се степале, да, со раци. Со раци, да, све, да. Немало ножеви, пиштоли, пушки, или сега најмодерно оружје преку интернет. Да, сега е па више... Па се утепуваат, мислам, се глуми нешто се кажува. Сега е више отидено... Седнете дома и она.
по-друго беше тоа време, беше поинтересно, нели ако памтиш од мало, мало не можеш да поминеш. Ако те начекат, ќе те бркат, ќе ти степат. Баш беше како некој, знаеш, како територијален, си имавме сите некои. Ама интересно беше. Да, не, мислам, други времења се. Други времења. Ако ќе времења... споредиш сега ова време со тоа време ти која си растал, кое ти е по-добро? Абе, знаеш, сега ќе ти кажем на работа, ти кажа дека грешам. Например, порано ние немавме мобилни телефони. Родителите многу пати нема врска, ние кај сме. Ни интернет, ни ништо. Ништо нема врска. Значи, ако сака мајка те сврти на телефон, ќе излезе на тераса, ќе се развика на цел глас, кај да си, ќе чуеш, ќе си дојеш. Или татко ти ќе ти сврне. Да, да, тоа тоа посебно. Сега и се чувствуваме сигурни, така? Дефинитивно. Сега децата ги имаме буквално на телефон, на апликација, на онона, е па не си сигурен. Првиот момент кога вртиш шторпата, не ти се ова, лего нема, леле, а тоа може нема, да, има прекин, не знам ова. Значи сега ги имаме до нас, дигитално кажано да речем, пошто сме врзени секако, а ги немаме, а порано сме ги немале, сме ги имале. Чудна работа. И што е по-добро според тебе? Може да порано. Се сеја, словно... Ако секој ден се јавува, са имаме упо и се јавона. Значи, по-добро е тоа порано, пошто имавме слобода, не беше волку стегнато, не беше волку напнато, по-лежерен беше животот. Не бевме на телефони сите, бевме, мислам дека по-поврзани бевме вака. Ја на керка ми кога ги зборам дека сме имали еден телефон уходник со кабел. Да, со кабел. Па вртиш, мора да вртиш. У стари не, мора да, можеш да вртиш ако двојникот, нели двојници имавме. Да. Ако имаш некој терсен на двојник, што збори цело време, не можеш да еш наред. Така беше. Дефинитивно. И вртиш, вртиш, вртиш по васа, заузет. Па вртиш, вртиш, заузет. Сега е по-друго. Сега е друго, скроз е друго времето. А кажи ми, како се справуваш ти со тоа, со оглед на тоа дека имаш и дете и све? Како се справувам? Абе, лесно ли е? Знаеш како ние гледаме са нашата генерација да се прилагодиме на новиве времиња, знаеш, да ги сватиме некои работи. Обштеството не притиска у многу, да кажам, негативни насоки, што треба ние да ги прифатиме, не можеме да ги прифатиме, децава ги гледат како нормална работа, а не чини, па ние се трудиме тоа да го смениме. Мислам дека тука ние, додека си жив, ќе подспомнеш, ќе кажеш нешто, додека не пораснат, ќе пораснат. Значи за некои 10 години буквално ова што го збориме ние. Кој знае кај ќе да бидам и што ќе бидам. Да. И да време татко ми кога збореш, тоа не знам. Да, мислам, ќе биде смешно, разбираш. Мислам дека повише ќе се оддалечиме од тоа што сме сега оддалечени. Факт, да. Факт. Јас како доаѓа времево по-модерно, по-дигитално, бараме да ги уживаме сите работи на планетава, не кеме да работиме. Гаш порано на пример ако татко ти и мајка ти те тепале доеш да работиш, да не седиш дома. Само мајката му вика: "Не мој дечко, тој да работиш." Абе се за ти за 400 евра ќе работиш. Сеј до мајка ти дам пари. Ама до кога? Ама и така, да, така ги учат и за тоа остануваат деца 30-40 години, мислам, деца, више не се деца. Слушай, јас ги викам сите, значи имам назив, нели, со ова цртано филм Телетабиси, буквално се Телетабиси за некоја. Па за некој работи дефинитивно. Значи они се супер интелигентна генерација. Супер интелигентна, паметна. Јас секој знае англиски јазик, што во наше време беше редкост. Сите знаат компјутери, знаат ова, знаат она. Ама тоа е пак едно делче од животот, разбираш? Оно и други не е катастрофа. На пример, улична школа, ништо не знаат. Ништо не знаат, да. Му кажеш ли денес кога дете кај се на дрво овој симбисе? Да, не. Ќе при... што ме га варам да се качам на дрво? Да. Па не знам, цереша да си навреш. Зашо да ме, зашо да се качам на дрво? Да, значи ќе ти направи, ќе рече ја видов на интернет дека тој што се качил паднал и нема да се качам, ќе ти најде некоја. А имали почет како што имало порано? Зборам од деца од новива генерација. Нема. Пази, во клубови за борички вештини се трудиме да го има и го има затоа што кој ќе влезе внатре, кој ќе види таму како е, си вика: "Чека, ја вака да не ме заплескат." Да, дај ќе си слушаме. И са, ама еве доаѓаме до едно еден момент кај што родителите ми се буваат, да еве скарај го, кес добил у школа, не иде у школа, но тоа не е фатил девојка она, не, ама твой... губат кредибилитет родителите, пишам, и професорите и авторитет. О, професорите у школа веќе буквално ги изгуби, се разбира? Да. Буквално ги изгуби. Луѓето не се ни криви. Децава така дома ги научиле, родителите ти кои си на мене детето да ми го тепаш, например, или... Да, или да го караш. Па сум јадал и шамари, и за коса, од до четврто што ми беше таа учителка. Пу! Имало се. Да, уште ако те викнат, уште ако те викнат, ти викнат родителите. И дома ќе. И дома, и не, и таму ќе се даш чудак, и дома ќе се даш чудак. И по пат ќе даш чудак, извини.
Da. И дома. И више немати техники да бранам. Ама сега, например, ја вадам, пред некој време извадив картон, не сте тепани ко мали, и ме напаѓаат, зашо промовираш насилство, зашо ова, зашо... Значи, скрус се сменети времењата. Ја врати, ти пратам едно клипче, мислам дека го има жена ми у телефонот. Снимено е 1977 година во Југославија, у градинка. Интервју на децава. Што мислите, дали е добро, вика, нели батине, дали е добро, ќе ти не? Па да, добро е, вика, ние, кога не слушаме, па се ни доаѓа малку памет, па тоа ми дело. И са децава, у тоа време, збора дека тоа е окей, нормална работа. Да. Иде на телевизијата. Сеа се сменија, сеа се насиве кокичиња. Право за ова, право за она, право за она и скрус се... Мада нема ништо, ти не ги тепаш деца, да ги убиеш од тепање него. Чисто воспитна за да знае правецот да му го покажеш на каде да одије. Брато е нормална работа. Еве, од што се плашиш ти кој ќе опушти детето во град? По, од, да не му купи некој бурек? Па не. Да не го прошета на одмор? Не. Не. Да не го истепа и да не го истепа. И да не му даде нешто. Па како тоа детето да ќе се одбрани? Или ќе има барем една перцепција што треба да направи, кај треба да избега. Еве, децата денешни не знаат трча, например. Правев семинар во една школа и трчаат во една школа у фон. Ме викна професорката, е, дојди, еден час да одржаме за боречки уште. Окей. Една девојка не знаат трча. Значи, не знаат се... трча. И ја викам, ако те нападне него, се оно сврти се и бегај. Викам, освен ти. Така, се растрча, ќе треба да се мираме на вакво. Да, да, јасно. Кажи ми, желбата за полиција, откаде дојде? Е, пак ќе те вратам малце нас. Абе, знаеш, тука ми се поклапат боречките вештини со ваквот. Например, како дете сакам да вежам боречки вештини, ама во моје време немаше многу клуб, имаше некој карате клуб, некој џудо клуб, може некој боксерски клуб и тоа беше. И тогаш стучнав прв пат, не историја тиво, кај Гјоре да повежбам Вингчук малку, и после стучнав Зоки Петковски дека отворил во Сингелич. Не знам како ви се вика тоа школото тамо горе. Дане Крапчев. Е, Дане Крапчев. Отвориле група за джиткунто, сакаме да вежбаме, не го најдовме тогаш. Пат не знам кој ден бевме, 7 или 8, и после кога дозваме дека Идризово има, викаме, кидеме таму, ќе вежбаме, ќе правиме. И така отидов во Идризово, ствари. Па ми се врзаат тие две. И така се запиша. И таму стварно, стварно имаш услови добри, например, секој ден имаш сала отворена. Имаш сала за општо физичко, сала за специално физичко, надвор полигон, не знам, траки, патеки, чуда, врагови. И губаш тој момент да вежбаш доста. Да. А, кажи ми, пошо, веве, си работам, малце те подпрашам за полиција. Има ли народов доверба сега моментално у полиција? Сега ја немам доверба. Или се плашат од полицијата која ќе видат? Верувам, ми не треба се плаши од полицијата. Па не треба, мислам. Ти треба од полиција, пример, у моје време кога беше позорникар, како се викаше, не знам, ластели се викаше во Новолиси ќе имам еден полицијец. Значи он цела населба. И он кој ќе помине, пример, кафана кој влезе. А ако може малку намали, намалување, готово, нема плачување. Да. Овие што беа багабонти, што крадеа фармерки, не знам, глупости, дечи што време, разбираш, да. Ти една и овој на смена, немајте, батали. Ти сега? Сега. Сега паднато е деградирано, ама и полицијата не работи ништо. Па земи полиција, отиди у градинка, отиди ваму. Вработи, еве, јас имам инструктор, еден, тоа не може да ги вработиш, така? Па вработи инструктори, па иди на телевизија, па демонстрира нешто, па направи нешто. Доближи се до народот. Како ни една група моторџиска, сви сме тетовирани со бради со ова зона, се доближуваш до народот, хуманитарни акции, не знам ова, полицијава што е државен орган, ќе што има пари, да не можеш да доближи. Нема шансата. А мислиш дека све тоа ради малата плата што ја взимаат, а големата одговорност што ја има? Не. Лошо се поставени работите. Да, лошо се поставени. Значи, не функционира. Пример, ти ако ти треба са помош од полиција, не можеш да најдеш. Тоа да. Или, например, е... Многу примери имам што се плашат кога ќе видат полиција за да не ги казни. Наместо да се поздрават здраво. Ама само за тоа, ама не е тоа. Да, не е. Еве ние со моторите пред некој ден возевме надвор на ауто под не знам полицајци со радар ме напоминуваме, се поздравуваме, ги поздравувам. Ги поздравувам ради респект. Па нормално може да казни, ама мора да има обострано, се разбираш, мора да има. На пример, у моје време ќе ти пише казна, ќе дојде некој пријател во она, па вамо да, ќе заврши, ќе скине. Сега буквално Сите се казнуваат, сите казни поминуваат. Има ли ефект? Нема. Па нема. Па нема ти кажа. Да, да, да. Исто е како порано. Е само се пуни касата до максимум. Па валја тоа име. Едноставно не му оставаш на полицајцот нека да заврши некоја работа на некој, да му каже фала да рече, ево, овој ми заврши работа. Да. Сега што ме казнуваш нешто? Немаат простор за
да маневривор. Јас на пример сега у продавница моја продаваме суплементи и опрема, пошто сум работел во полиција, на сите мои бивши колеги ве сум им дозволил имат најголем попуст. Овие што се со ипак картички, буквално полицајот со службена легитимација дојде да влезе, имаат попуст. Брат ме утепа во Македонија за брза вожња. Не за брза вожња 200, било 50-60 казни. Казна. И нема врски. Сега јас ти давам на тебе цело време, на цела полиција поевтино, поевтино, пошто ми се мили, да кажам. Близки. А ја ваво, кај да само плаќам без. Јасно. Затоа ја нема таа, ја нема поврзаност меѓу народ и полиција како порано. Да, да, не се блиски толку. Нема шанси. Сега некако не знам. Кажи ми, од кога почнуваш почетокот со џиткундото? Знам, ја тренирав едно време доле у салата кај тебе, у Партеније. Дали ја знаеш историјата на таа сала? Не ја знам, ама за тоа си ти тука сам да ме кажеш. Бараме сала, буквално... Ова е првиот, мислам, почетокот на... Не. Првиот клуб го отворив ја во Див. Добре. Па од Див отидов во Босе, у Скопје, у Железара. Па отидов во Круме Кепески, па во еден екидо клуб, па не знам каде. А од каде идејата за ова да го направиш, да го отвориш? Е, па сакав да имам моја сала, разбираш, да имам моја енергија, да не биде... Са влегуваш ти, например, во Круме Кепески и сала за баскет. И са влегуваат, го поздравува. Нема енергија, така? Да, нема енергија. И се барам и у една гаража у кисела вода, у друга, у трета, тече вода, глувци има, не знам. Влегува ваму доле, крж доле, брат. Тоа било стоварище за јагле. 40 години дојде човек невроводни, глувци ќе имаше толкај. И влегувам доле и на директорката, ја викам, ау, топо. И она вика, дечко. Она се чуди. Да. А мене ме прати некој пријател, не знам како бев таму. Не, ајди ти дома, поспи, вика, дојди утре, па ќе правиме. Не, викам, да подпишам договор. Не. Идам ја дома и... А викам да викнам некој да ми скуражи, разбираш? Викам еден колега, жена ми ја викам, мај викам да... Се симна доле двајца, оу, ненормале, ме ти, о, ти знаеш ли како е? Ама знаеш кога веруваш нешто? Да. Сема па ме брат, 3 месеци, лупа е, крши, ниско беше, метр и пол. Значи, многу, да, два метра, без везе, знаеш. Значи, едно прозорче, нема вентилација, нема тоалет, нема ништо, нема доле, катастрофа беше. Со облекувалните од некој гипс ги направивме 2 метра на 2 метра, така нешто, без везе беше. Али почнавме работиве. Знаеш, беше многу интересно. Се префрудуваме после во фон, у таа сала да работиме, и што ме тераше нешто, викам, ча да задржам и оваа сала, не знам како кидавам. И платјав 2 кири. Да. И ваму бев со Илеристовски, ми е добар пријател. Ај, викам ти, брат, една и друга група, ќе тераме, ова ќе тераме, земјаме заедно. Влеговме, ни да сефер некој поевтини кири, нешто беше така. Убаво беше овако. И пази, од таа страна што беше на Вардар, 300 квадрати, татами петка, 6 туша, паркинг. Све кој што треба. Нема енергија унатре. Не е тоа тоа. Да, но луѓе не ми дојда. После 3-4 месеци се врати вназад, вака доле го. Да, енергија. Едноставно е тоа што му го замислил. Го направиме. Ти си бил таму? Да, сум бил, мислам, тренирав еден месец, добар сум. Не, устари, 2-3, така беше. 2-3? Да, ама идев од аеродром. И бев у тешки филмови дека ќе бидам тепач и затоа. А кажи ми, за да стигнеш до тука, за да отвориш твој клуб, кажи ми го патот до тоа. Па тешко е, пази, ја ќе ти кажам. Што си направил, кај си полагал? Во минатото, например, имам направено толку многу семинари, викнато луѓе, толку многу пари јам дајано, што не верувам дека не чуј туку федерацијиве да ги собереш заедно на државно, нема толку направено. Сварно од кејф. Многу пати на одмор не сум отишол како што сум сакал, сум отишол на некое друго место за да имам пари да направам семинар, да го испукаме. И цело време сум се насочил да го направам нештото. Знаеш, онако веруваш дека правиш, како гледаш некако, сега од оваа перспектива, во животот кога нешто, чуикаме ние, нели, си сакал, па си го, не едноставно, валја знаеш дека ќе дојде, па ти се стремиш да дојеш до тоа, подсвесно некако те влече некоја енергија и ти слепо идеш. Те па те удираат, паѓа стануваш, идеш. И у тоа време направивме многу семинари, многу материјал собравме, почеве се да проверуваме у БДЖ, Бразилска џуџица, отидовме по Балканов, се проширивме, па отворивме уште една група, па за ММА. Така да се развиваше тоа штака, па направив клубови по Македонија. У тоа време имав едно 13 клуба имав за џиткундо.
Низ цела Македонија? Да, имав 780 женици, не знам ова. И после почна, и знаеш како Македонија, што е со некои политики, не овака, не онака. Ги затворив клубовите. Па после си гостеев мојот, ги рестартирав другите, отваравме сега за Биджеджи, за ЕМ, они полека, полека како име, како бренд, си направивме нешто. Сега се префрлив му Джевер, нели Джевер, ја го гледав со други очи, пошто знаеш тоа и пак е некои 4 највисоки згради, интересно место е оно. И кога го правевме надвор, му викам на Мухамед, тој што ми е пријател, само викам, слушај, вика, брат, ќе ставаме на реклама, 12 метра ќе ставаме. Зашто? Да се гледа од водно, викам. Зашто? Абе, ке видиш зашто. И сега тоа има ефект, еве година дена, се уште сме затворени, еве, мислам дека утре, заутре ќе го отвараат, буквално од има. А моло. Од сек дека има приот. Сега буквално како гето само од една страна и веќе си има име, си се направил. Си направил квалитет. А кај имаш полагано за ова, за да стигнеш до тренери? За Джиткундо на времето бев под Зоки, со Зоки работевме. Па полагавме, Бог да го прости, Златко Недолковски беше наш мајстор од Битола. Па потоа отидов кај еден друг мој мајстор у Бугарија, Љубомир Јорданов. Значи таа линија Брусли, па Ричард Бустилјо, Јорданов, па ја, си имавме една линија да кажам. За Биџеџе, например, лутавме, баравме, правевме од ваму, од таму, не знам, од едно, од друго место. Па се запознавам со Роберт Наумовски, тој е првиот македонец, носител на црн боја за Биџеџе у светот. Па дојде тука и со него, од нула. Значи он дојде како боја си црнија, како црнија батали. Од нула, од бел почнал, до. И така се почнал од нула. Го теравме кај него. Тај бокс почнаме со Мича Бочулов, почнаме да работиме нешто од Србија, предходно со Зоки, пошто имавме на времето ние фул контакт кикбокс сојуз стари беше, ние бевме фул контакт со друго име, за да може да функционира сојузот, така да имаме од таја вештина, да кажам, влечено корени од дамна преку Зоки. И сега најново заимеме, се фокусираме на поише моменти, на поише работи, благодарение на Биджи, пошто е доста се застапени во овие борби, да кажам. Имаме пријатели, имаме борби направено и сега сме си на баш на место. Сега сме баш на место да може да... А зашо баш Джиткундо? И што значи тоа, пошто е, например, луѓе што ќе гледа? Джиткундо превод значи пресретнување на противничкиот напад, противничката рака, знаеш. Брусли кога го формира стирот, првен имал едно име, па Джумфан Джиткундо, па Джиткундо. Додуша на крај он вика, ми е криво и што го крстив, некако. Пошто вика се што ќе окртиш вика има рамка. А ја викам не сакам да имам рамка, сакам да биде тоа отворено, да не ме ограничувај. Тик так. Ве потсеќа на нешто? Тоа е македонски производ, часовници и новчаници, кожни, многу се добри, многу се ефикасни и може све да собере у нив. Проверете на takt.mk, изберете си ефтини се, а се македонски, поддржете македонски производи. И поентата негова е устари да ти развиваш еден систем, не до тука. Туку јас ќе ти, значи она има, мислам дека у книгата му е пишано, вика, ја ќе ти покажам со прстот, вика, накај небото. И вика, ти ако се загледаш у прстот, вика, ќе изгубиш цела убавина на небото. Он устари, што се ката ти каже? Јас ќе ти дам правец, и ти ќе се сконцентрираш. Ти гледај натака, ама не гледај у прстот. Туку имаш... Да, имаш широко поле. Е, сад, тоа ми се свигаш у концептот, например, да учиш ова, да учиш она. Ја буквално тоа време ќе начекам некој екидо мајстор, ќе му се закачам, ќе везам за него. Ќе начекам некој винчо мајстор, ќе му се закачам на него. У Идризово имавме добри каратисти, џудисти, џуџица имавме многу добра, боксери на пример. И ќе се врзам со нив. И буквално прибираш од све. Биџеџи така почнав да везам, сакав да си го тој сегмент на граплинг, на телесна борба да си го подобрам, не знаеш. Шо е биџеџи, пошто еве ја не знам. Да, тоа е боречка вештина. Спорт денеска да кажам, формиран у Бразил пред години и години. У тоа време ја формираат значи од џудо, џуџица, од едно, од друго, у тие први ММА борби доминираат. У Америка се формира тогаш UFC и првите, не знам, 5-6-7 турнирони победуваат, победници. Мислам дека на вториот и третиот само не се. И си прават реклама на вештината. Кенифу Сал, например, у Бразил, предходно горе пишува. Поканете се сите мајстори од разни боречки вештини кои сака нека дојде нека проба. Да не види нас. Да. И правиле борби секаде, у подрум, у гаража, на улица. Ама борби. Борби, тепање. Првите борби се вале туто, значи со голи раце со све. Имало и кубење по гениталии и почи, али си имале некој кодекс на самураи да кажам. И сега ако гудиш по гениталии ти можеш да гудиш. Ама ти паѓа рейтингот, разбираш? Аха. Така да
пошто биле ратници, да кажам некој начин, не го правиле она недозволено. Што денеска во ММА го имаш, забрани ти ќе обрсташ и пет пати. И не можеш да се бори после тоа. Така да, ебе, ме прашува за BJJ, таа релативна млада вештина, млад спорт, се развива страшно, како што е дел од ММА и UFC, уште толку побрзо се развива. Ја пред 12 години кога формирав федерацијава, сите, што ќе ти е, што ти е тоа? Абе тоа вика она, шо играте на музика? Капуера, не, вика, брате, е друго. И запомина време, ама геш, сад си дуе се на своје место. А капуера има, мислам, кај... Имам вежбано, могу капуера им тоа е... даје. Добро или е поише за атракција? Абе, со еден тип од Бразил дојде, били у Београд, па беа тука, па беа некој гостување, па некој семинар ќе направивме, и со он кажа, они у Бразил со ова имаме улични борби, он. Ај се побориме малку, паднавме доле, друга приказна горе, нешто... Не го гледам како борачки вештини, не ме сваќа погрешно, да. Има и други борачки вештини што не ги гледам како... Затоа што имаат мана, еве пример, ни у Джиткун допорано, што ни фалело, турнири ни фалело, така? Да. Ја што не измислував? Стававме кациги, например, со мрежи напред, стававме оние джиткун до ракавици со прсти, ама со пет прсти. Ако памтиш Брусли на Узмаевом гнездо ги носи тие едни големи ракавици. Да. Такви, например. Па сме правиле ненормални спаринци, например, двајца се бориме на четворица. Како што е на улица, така? Да. Или ќе разфрадам по сала фокусери, не знам ово, она. Се бориме, некој кизга си струја, и слушаш папу, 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 папали струја. Значи, 5 секунди нема струја. И во тие моменти треба да се снајдеш. Што е реално да речам некој... Светло, да, некој сценарија. Па сме, не знам, хотел, не знам, у Маврово сме биле некој на скали спарензи, не знам. Сме измислували некој работи да бидат тоа ни фалило. Денес имам борички вештини, кај што нема спаринг. Или има спаринг од иста вештина. И се ти мене, како може да прават двајца, не знам, борба, шо вежбата е кида? Ај обясни. Истите фори ги знаат и двајца. И шо да направи? Како да направат двајца спаринг што вежбаат, не знам, вингчунг? Тој не може да го нападне со аперкат, со кука, пошто не вежба, да, не е бокса. Исто, тој се бранат. Сака да се развива како вингчунг вако, треба си боксер со боксер да прави со овој со не. Така да, одредени борички вештини денеска не функционираат, одредени функционираат ама како спортови, пошто имаат цело време. Така имаат пракса, може да примени, да направи, да може да прави. Ние порно степавме на улица, сега нема да па има. Тоа сал да прашам, дали овие вештини може да се применат надвор на улица, пошто знам која тренирав ја, кажуваше ти тоа. Како да се одбраниме у автобусу, од нож и такви ствари. Пази, помагаат. Пази, секоја борачка вештина е добра. Правим за, не знам, дисциплина, хигиена, хиерархија да почитуваш, не знам. Тие работи се супер. Социализација денеска страшно треба. Да. Страшно. И секоја борачка вештина е за пофол. Секој што има клуб у Македонија, треба капа да му знаеш, браво, дечка, лада ти, се мачиш се. Али, ако гледаме од друга страна, борачки вештини како дел од обштеството и обштеството да им помогне на борачките вештини да се развиат, го немаме. Ја мислам дека го нема. Ако ние како тренери, јан да времето е памтиш ти, дека сум ти сугерирал во автобуса кога те нападна тој, да, тоа треба да направиш. И цел живот ти останало, а у школа не памтиш од професорот некој работи, значи било добро учењето и треба денеска, баш го зборев се и у подкастот кај Обев, кај Томас и кај Жаре, треба у држава некој да чукне главата, да рече колку клубови обштини. Да, колку клубови имам на обштина Кисалова, толку. Викни. Колку имаш ти членови, толку. Еве ти тебе спонзорство. Да ги поддржи. Имаш? Да. На тој начин, пошто стварно тој некој човек таму, самото тоа што го кажува енергијата што ја пушта, има ефект. Ако има ефект, треба да реинвестираш у него. Дефинитивно, да. Ке се сложиш ти и дека политички е добро, така утре ќе кажеш, ја направив. Може да не направил ништо, ама ќе си го стави програма. Па поени ќе се слове, да. А има некој од твоје деца, мислам, што ти кажале дека надвор која биле предизвикани е искористиле вештината? Имам. Пази, многу деца порано доаѓаат пример. Пошто нели надвор се, знаеш како се. Уврие крв што викаме, да. Ние па се сака моли Бога да се степа. Да. Ама не е симпатично така. Пази, сценариото што си го ти замислуваш у глава. Е едно, а друго е како ќе биде. У пракса. Еве ние пример у полиција порано, ја и ти се договараме, доаѓа Јордаков, сега кидеме, ќапсиме, правиме таму план, таму па.
па ушеднаш како поминаш, па ушеднаш ка, па го гледаш објектот, па го снимаш објектот, се спремаш месец ден. И го гледаш таму натре, у друга страна. Не е тоа, тоа да. На улица исто. Ти цел живот сакаш да отидеш на улица спремен со патник и закопчан и да ти налете некој. Не ме брати, отидеш по влечки доле, леп да си купиш, ки идеш мамурле, ке те боли стомак и ки имаш проблем. Да. И тоа што треба да реагираш. Така да не си ти тој мастермајндот што го ти тоа правиш така да ти биде. И са они многу, многу пати сака да примери, сака да направи, ама кој ќе види дека не е тоа така, дека устари реалноста е многу посурова. Не е како на филм. Не е како мапето што си го правиме. После си се приземлива. Да, бай. Ти колку сакаш, мислам, биди спремен, ако се најде некој будал, може со камен, со било... Си имал ли таква ситуација во живот? Сум имал, имам лузна тука. Е, што ти ја кажи? Од чаша. У кафана? У кафана, како да. Се ти се ја кажи? Јас не прашам сега да ми допути тамо. Па бевме со другари, вака, и не знам, ни доја сметка некоја. Смешна сметка беше тоа. И другаров почна да вика, и што е ова сметка? И ја као да му помогнам, нешто дојда, так. Не удрија прво, па чаша од глава, па ме скина од ќутек, да ти кажа. Да. Да, и ништо, мислам, под маса не најдам, не извлекува другари, среќа. И после, одма на шијање, такви стари. Сте имале късмет, јаш? Да, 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 дефинитивно. Не сум ја кажал нигде ова случка. Буричите тепачки е лошо. Е, например, джеката, ја, групата за джеката ми е затворена се. Во улична тепачка, например, ти немаш да правиш сега Биџиџи ќе се борам, ММА ќе се борам, ќе правам бокс ово. Не постои тоа. Да. Значи таму е што стигнеш? Дрти боксинг, разбираш, со што иде, да. Значи ние ако те нападне со нож некој, првим бегаш, трчаш, не знам. Нормално. Ако те стигне нема кај да бегаш, бараш некој имобилизатор, некоја прашка, држ камен, телефонот ќе тепаш, не знам. Немаш ни тоа ќе се облечеш јакне. Немаш еве погаќи си негде кој ќош си, да. Немаш што да правиш. Тогаш вештината. И со Господ напред. Зашто? Не е исто сега или за време на тренинг и кој ќе те нападне нека. Адреналинот отиден стотка. Стегнатост на мускулите, што да ти кажам. И ти треба да реагираш свесно и разум. Не иде. Тоа што си научил од тогаш, рефлексно што можеш да направиш, што ти да. Дал Господ, што викаме, ќе го направиш или ќе преживиш или не преживиш. Еве, ти тоа си го имал тоа, ти е некоја травма. Сега не ја гледаш како травма, пошто поминало време. Али добар период ти било травма во главата. Дефинитивно. Страшна драма. И тој не си така. Бе, дес, пример, децава денеска немаат такви како ти, да кажам, тепачки, ама имаат булинг у школа секој ден. Да. Страшна. Тоа страшно, мислам, тоа е пострашно дури. Ми доаѓаат, например, на тренинг, таткото, мајката на смејани, детето овако. А го носи главата надоле, знам колко е саат. Не ти не гледа очи. Но нема шанси. И сега ќе поминат, да речам, 2-3 месеца, и ќе те погледнам очи. А, добро е, напредно. Тоа може нема да биде шампион, разбираш. Ама поминало 2-3 месеци, па дошол со нас на некој турнир, почнал вицови да кажам. Е, тоа е супер. Тоа значи, е напредок. Да, тоа е напредок. Тоа е за него и секој да взема црн пояс. Да. Денеска децава се у школа, катастрофа ти кажам. Затоа што они се секојат јаки на интернет, јаки на телефон. Сите се јаки. Вака нема, не, нема ли прилика? Тоа. Ја нема, ние прво, например, имавме како живот, како светот на животните, разбираш. Еден кисте па друг, па ќе му каже па овој, си има некоја хиерархија. Да. Сега го нема тоа. Сега нема, сега све е сведено на интернет, на социјални мрежи, на такви работи. Секој ден имам пораки веќе преку глави. Ќе дојдам вака ќе ти направам, ако ви влезам таму вака ќе ви направам. Ќе ова ќе ти направам. Не знам ако те начекам таму бе. Тоа... Пишуваат јавно, пази. Значи пишуваат профил што е јавен, па пишува на коментар. Значи буквално можете запреш ход да го најдеш кој. Да. Тоа се брзи прсти. Брзи, не. Брзи прсти. А, кажи ми, од каде името The Strongest? Го мислеше? Мислам, како не, дойде порано, да... имав еден друг пријател, Австралија, дојде, он збореше за нели Александар Македонски, кога е на смртна постела, нели, викаат сега крал кој ќе те наследи, разбираш? И сега во историјата има едно, како се викаше, само да не гутнам зборот, со апострофата, дали е понапред или поназад, имаше зрачење, например, се мисли на The Strongest, само се мисли на најпаметниот, највештиот, најинтелигентниот, најдобриот, најне знам овој, или се мисли на еден од генералите. И са, тој апостроф, не знам, во тие стари јазици таму, не знам, у историјата, го менја значењето на... И ние, како клуб, како не знам, ова го знаваме, или тоа, The Strongest као, ете нешто,
некој што се викал Александар Македонски, што денес го негираме 350 страни, што факт е после неговата смрт дека до 45 година ова парче на земја еден го владел, друг го владел, кој некој проклетство. Да. До 45 година. И од 45-та навака уште не гледаш, не, и миња менјава, мова менјава, не таласат на тоа. Значи имаме некоја клетва тогаш навака, еве ние од тогаш да кажам, ни датират некој таков момент да идејата ни е да стронгест не се мисли најак. Се мисли најинтелигентен, најдобар, највешт, нај човек што може да речам да разбере што е хиерархија, што е респект, да разбере што му помоли на другиот. Значи се мисли на таков најсилен, не се мисли на најсилен, најсилен. Да. Со мускули, не знам бил светски шампион. Не, туку се мисли на една баш комплексна личност, кај што може да делува на други. Например, ја јас сум бил тренер, ти си дошел, не вежбаш, окей. Okay. Дошел, не вежба, окей. Okay. Дошел Стефан Пецески, вежба и уште вежба. Е, са Стефан Пецески ми ја вежба керка ми. Значи, јас сум го вежбал Стефан, Стефан е вежба Кирка, значи оставаме некој легаси, се разбираш. Да. Сега Кирка ми треба да го вежба на Стефан утре детето, да речам. Да, и разбираш? Се у круг. Тоа да е тоа да. Што ние треба да го направиме, да го постигнеме, да го направиме. Значи, пак ќе се вратам наназад, значи у нашето како да кажам име, имаме стајано одредена енергија, го немаме стајано, е така ќе се вика. Ќе се викам сега Џико до клуб Алексовски или Тим Ивиц, кој што има сегде. По егоистична работа немамо тоа. Да си го ставиш името, името да го ставиш на... Ја разбирам да си ти сега Тим Крокап. Он го истепал цел свет за Мирко, да, па стај, окей. Окей, тоа да. Са ти од некоја гаража таму ставиш Тим Бомбакис. Да. Не иде, бе, не. Да. Еве, и логото кога го правевме, логото ни, например, Јинг-Јан знакот и сонцето ни е стајано. Што ни е идејата, да кажам, со и логото? Нели Јинг-Јан... У секој добро има нешто лошо, у секој лошо има нешто добро, има две сили што го вртат тоа. Сонцето стаено у средина, дали сонцето не е наше македонско, да кажам, како симбол од ама, ама не е наш, тоа е светски симбол, да кажам, кој што не пуни со енергија, нели денеска све што е околу нас од растенија, од она зависи од сонце. Сонцето го нема, нема ни планета. Нормално. Така да таа енергија е стаено и кога правевме логото беше наместено, направено пак мислено, не беше украдено, пасаено. Да, не било некој шаблон па направено. Не, тоа го направивме, го ставивме од тогаш да не биде. А ти текнували први почетоците на The Strongest, кој ти бил прв член, кој ти прв се запишал, со кој си... Например, почнати? Ја у првиот клуб кој ми беше во Див, со Миодра Константинов, тоа што ми беше Јон Ортак, тренер и бевме 20-та, после отидам да работи на дворот на сам. И прв ученик ми беше Војслав Пангов. Зошто он дојде првиот тренинг, не гледаше, ние вежбавме, нешто правевме. Па он дојде првиот тренинг и буквално клубот сум го пушнал со еден ученик. Буквално од нула, да. Па 20, 4, 6 души, па 20 си отишле, па 8, па 6 души, и така, полека. Сега моментално имам 230 члена. Ќе дојдам и до тоа сам да те прашам за све, моментално за сите услови. Сам пред тоа да те прашам за кирката од каде доаѓа. Мислам, ти она сама пројави желба или? Абе ние нели како родители си викаш са женско, е дај да не пикам с бореска вештина, да. Не? Ја однесов на балет. Супер талент, на развивано, е еластично. Инструкторката вика: "Леле, талент не виде, супер, ова ќе биде балерина, не знам ова, не?" Повежба некое време, таа не и сиде, не и се пример. Што да правиме со жена, ми кисела вода. Ај на тениски однеси, имаше тениски клуб. Аха. Идеше, правеше, мафташе, правеше нешто, ама и тоа така, знаеш. И влезе во клуб, ај тато да вежба може, поја вежба. Се тркаваше по татамите некој време. И после не знам кој души нисиве, вика, бе, дай да направиме една група, 20, 30, 3-4 дечи не дојдоа, почна да вежбат, па направиме некоја групи, шо, од пријател, абе, имате ли деца, да? Се собра нека група 10-15 деца. На колку години он? Па, она почна на 4-5 години. Значи... И некој турнир имаше у Бугарија и вика, мајче, ги носам три дечиња, две машки и Дани. Идеме таму, пошто беше почетоците на Бижиќи. Патуваме 7-8 сати таму, идеме таму, и ми вика, тој Николај, организатор, вика, братко, вика, нема момичета, вика. Како ме нема? Па нема, вика, све се. Нема, све машки. Шо да правиме? Јас аз, вика, па стаја со машките, вешто. Абе, да не јава, ве стаја, вика, ма нема врска. Ама ја, у тој момент не знав, денес ќе ти кажам, девојчињето 12 години ќе мину клуб
и се попаметни и се подобри од машки. Вап се понапред. Да, после знаеш. После тоа веќе пубертетот овона се они се потврсти и подруга. И однесов таму после едно розово кимоно и победи две или три машки победи, не знам. И циркус беше таму. За прво женско, па розово кимоно, да. Машко, разбираш. Им се смеат. Да, и после беше циркус таму и така почна. И после кога се врати мерата, викам, а чека, викам, ова, знаеш, викам, може да би интересно. И се направи мерак. И формиравме група после, и после почнаме да работиме таму, по машке, да кажа. И после, кај продолжи? Има сега, се бори негде на официјална пријава? Не знам, 11 години, 12 више, државен првак во Биџеџе, се такмичеше у джудо, некој 7-8 години таму, беше некој првак. Джуджицу ја пуштив пред некој време на борби, не ваза и комбати, таму победи, земам прво место. Правевме некој клубски, меѓуклубски турнир у Гостивар, ММА. Па викам да ја пуштам, да видам до кај. И тоа. И таму ја пуштив со едно девојче. Девојчето беше потешко некој 10 кила. Имаше друга вештина вежбано, ама немаше вежбано буквално ММА. Нешто кикбокс, нешто теквондо, нешто, не знам, джуджицу. А, се понешу. Да. И победи таму, не знам, за некој 15-20 секунди ја бутна доре, заврши борбата. И сега моментално, да ти кажам, таргет не е, за неколку дена идеме на Европско првенство во Белград. Може и емисијава кој иде, тоа ќе заврши, па ќе знаеме кај сме. Па да, ќе знаеме што сме. Ќе знаеме кај сме. Идеме таму и идеме, како да ти кажам, со... Не знам што да ти кажам, што да очекувам. Например, 5 души има категорија, едното девојче е вице-првак на свет, да не има една борба ММА, као да ја нема. Пази, другите вештини, другите спортови има искуство. У ова да, баш нема. И сега ја носам на некое европско првенство, ќе видим како ќе се снајдем. Историја е за нас, зашто сега пред месец дена ме назначија за председател на Македонската ММА Федерација. Ние сме под капата на Биџиџе Федерација, пошто така направихме за да влеземе унатре. Значи, на страната си стоиме ние како Македонија, до сега. Да може да останеме така, стои тим Македонија. И да видиме што ќе направиме. Таму, кога ќе се вратиме, мислам дека ММА тек ќе добие на популярност тука кај нас. Да, спин ќе биде добар. И ќе видиме, само таму две групи имаме. А намерно носиме и девојче, за да има малку, знаеш, да видите и женските, дека не може е ништо. Тоа, да. А сака, вежба, те слуша? Сака, вежба, слуша. Ти ја тренираш или? Ја тренирам, Стефан ја тренира, со други ветечки вежба. Има интерес кај девојчиња за тој спорт? Има. Само обшто зборам за сите девојчиња. Има. Пази, глед, не за девојчиња, и за мачкиве. Подобро е дое на тренинг. Што викаме, нели, народски да си степаат, ма да не се тепаат они, да, спарингуваат. У една контролирана средина, него тоа нештото да му се деси надвор на улица прв пат. Да. Ти може, еве ти не, ама има деца кај што доживува таков страф, да може да, он ќе остане вака здрав и жив. Ама некоја шишка глата да му се одлеги. Се повлекуваат у себе. Да, сакаш? Тоа е проблем. Да. Вака кога ќе дое секој ден го гледа тоа, го гледа тоа, и да му се детски рече, да, рака на трени, малку појако беш, ама. Ама... Да, мене не стварно ти кажа, многу е по-реално, знаеш, не е... Ама и баш кај негативна енергија тргаш на страна и све, мислам, поубаво е која че. А еве, има деца, например, што ме вежбаа, што биле стварно како деца немирни, са се за пример, да рече. Да. Се менја. Да си ги оставам на улица, ке биле багабонти. Факт е, ти кажам, ти гарантирам. Па и тоа ти го кажа, дека си бил немирен и кога си почнал да вежбаш, дека факт. Си се смирил. Знаеш како, вештината ти дава, мислам, спортот ти дава како некој, еве, знаеш што имаш, како имаш. Смирување некоја. Не? Ти немаш потреба да се замараш. Да. А пред кога имаш страф, недовер во себе, и ја како дете, например, многу пати прв сум ги почнал те пачки, ќе дојде до мене, и не сум чекал да мудри, ја ќе ошлапнам, да. Што од страф, што не знам, разбираш, што е нормално. Да. Инстинкт. Ајде да те прашам, сега малце на друга тема ќе свртиме, па после пак ќе се вратиме на вештините, ама сам да ми кажеш малце повише околу дживак или се тоа како почне. Пасијата за мотори, од каде почна и све тоа како до ден денес се одржува таа љубов. 18 години кој што ти спомнав преска, 18 години се запослувам у Собраќајна и тоаш не стават пошто ние, знаеш, дечишта тогаш, пешаци не стават, проскрсници, учиш да регулираш ово, она, да. Значи, тебе ти е жаба да почнеш кола да вози джендерска, не знам, мотор да возиш. Да. Дојде нека телеграма и со Сашко Кулевски, тој ми е сега, уште сме и групава што ја имам сега, ми е замени, да кажем, група, уште сме заедно. Јас сум му кум на него и цел живот сме заедно.
И тогаш ми викаме да земе да полагаме, вика за за мотор. Мотор, вика, знаеш. И му викам, мај да полагам, па стварно полага по раскршници пешки, па не си иде да му се мај. И тогаш полагавме, и у тоа време ги возивме тие старите бенвиња, джандарските. Тие беа со бокс машина, што да ти кажам. Тие големите. Да. Хитлер кога беа ги оставил, па ние ги возевме. Ама у тоа време беа моторчиња, знаеш. После купија од новите ЛТ 1100-ки, тие беа, стварно, кај ќе се појавиш, као, ти текнуо едно време со конјиве кога беа по центар полицајциве. А да, имаше и кај да се појави беа, така и со моториве беше. Да. Притиска дугме, па се дига стакло, па се спушта тоа ретровизорот, па не знам. Не подновил. Да, и тоаш беше стварно кај ќе се паркираш, одма имаше, тогаш ги имаше одној респект прешка што зборевме према полицајциве. Стварно сум имал другар кој ќе седнам кафиш да се напијам. Колку треба, не треба, ама тоа што му е мерак. Да, од почет. Сега го нема тоа. Дефинитивно. И сега у тоа време со моториве почнавме, и тогаш можам да кажам дека стварно тогаш у тоа време сум ги спојил кефот и работата. Сум идел на работа со кеф. Дали ме пишал на работа са бајле, навечер, делегација, ти идеш, обезбедување, да, одмерај. Да, одмерај. Пример, навечер кога не пушта од 9 до 3 и, не знам, у центар и на кај парк. Буквално кога сум излезен од град. Доаѓам 2 сати порано го перам моторот. Па ќе го запалам да загреја. Ако зимаше за дома, мислам... Не дома, у станица. У станица, да. 9 сати скачаме двајца на мотори, буквално до 3 сати кога сме у град излезени. Да. Кеф. И сега, после некој време, имав една Yamaha XJ продавав, па Honda имав, CBR 1000 продавав, па некој време не возев мотор. Пред 5-6 години купив Suzuki Intruder 1600. Пред 2 години му го давав на Сашко, што ти го зборав, значи, кумашинот, ја земав Харли Дивисон. Лани се собравме, знаеш, ништо у животот не е случајно. Све си има некој сценарио. Ние мислиме дека случајно се десил. Се собравме една група на влюбеници у моториве, да ти кажам, почнавме се дружиме, да идеме по забави моторчиски, не знам, пона. Како хоби ова? Како хоби, да. И у декември си направивме официална група, си се регистрираме, се направивме. Како се вика група, да? Стронгест, исто. Исто, да. Исто твоја идеја? Исто. Да. Наша идеја, како ќе окрстиме, како ќе правиме амблеми. Амблемот исто го направивме. И амблемот е многу интересен, да ти го објаснам. Пример, има сонце позади, сонцето ти кажам што е. Има лобања. Лобањата представува, не е страшно нешто, не сме вакво, туку представува лобањата, пример е, значи, нема кожа, нема боја на кожата, нема убавина, туку сите сме исти. Тоа е поентата на лобањата. Има една круна, таа круната на Александар, дека сме македонци, да кажеме дека имаме нешто македонско, и мотор. Значи, споено уедно, направено, еве, Што правите вие со група? Што ви идејата? Еве види го логово, тоа не е прилика идеја. Значи ова беше ова идеја, мислам твоја или општо на целата група? Не, па ние правевме општо, имам еден пријател, првиот што ми беше ортак со Житкон до Миодрак, он се разбира од тие работи, и ние му давме некои правци, и он го крпеше вака, па ние ќе гласаме не вака, па чек извади го ова, па стај го ова, и дојдовме до едно финален продукт во ова и беше таман, да. А колку членови сте во група? Сега сме 9, секој член си има своја функција, заменик, председател. Па си има тейлганер, си вози на крај, не знам. Секретар си се грижи за своите работи, благајник за парите. А може некој друг да ви се приклучи у група или не примате? Не, може, не. Може, ама не одма. Знаеш, например, он може да дојде. Положи нешто? Не. Например, гај, за да, знаеш, у светот на моторджиите, за да кажам за тебе и за гледачиве, носиме сите елеци, носиме амблеми. Например, ние напред носиме што сум позвај, значи президент, па си стои, не знам, Стронгест, па тука си стои Македонија, па си стои знамето македонско, па сад иде грбот, доле иде името, горе иде името, и тоа си е амблем. И тоа не смееш ти да го земеш, да го фрлиш, да го газиш, да го фрлиш. Значи е нешто света работа, да. Како икона, сад да земеш, ме разбереш, така го гледам и ни. Е сега да го добиеш тоа, да го заработиш, е исто, ке ти дам една паралела со боричките спортови. Ти доаѓаш ке мене и викаш, де ми црн пояс? Да, чека, не може да се работи. Чека, првим бел треба да земеш. Па да те видам, па ти дам ленти. Па. Така и овдека е. Значи може да дојде да вози, да се дружиме, да ова, да она, полека. Ама, полека, полека. Па после да му дадеме некоја можност за проспект. Проспект значи дека он веќе со една нога дошол, а му уште не иде. Па посади на грбот иде само надпис без амблем. После кој ќе помине да речемо дерена. Односно кој ќе заслужи довербата ке ќе иде. Има гласање, гласаме си. Да, тоа си. Тоаш можеш да влезеш, влегуваш. Едноставно, знаеш кој ќе влезеш натре, ти биде мерак, да рече. И... Да, сакам, јас сум дел од групата, така и се чувствам. Порано,
порано, знаеш ти како дете, кога ќе се степаш, кога ќе ги викнеш другарите, доаѓа. Сите доаѓа. Да. И тие што беа плачковти, тие што плачат, ќе доаѓа. Сега никој не доаѓа. Никој не доаѓа. Сега ти да се јавиш на брат и на комшијата, нема да. Нема да, да. И сега ние сакаме, сакаме. Со друштво ни е тоа идејата. Ти се дупнала гума, се оваш, мора да доаѓа некој. Дома ти се десило нешто, не дај Боже, мора да доаѓа некој, не некој да доаѓа сите. Да. Ти треба, не знам, што и да ти треба. Да бидете тоа, тука едни за други. Да. Е, ние сакаме сега тоа овдека во друштво да го развиеме, го развиваме, ама ти ако влезеш внатре, мораш од надвор да го видиш тоа, да го сознаеш, да го созреш, кој ќе влезеш внатре и ти кажа, ама и бомба, бе, ти да не... Ей, не можам не, сега, не, него имам да гости, е... разбираш, да го нема тој момент. Да, запали школа, одма доаѓаш. Затоа ги викаат они тие, некој ги викаме како братство, значи буквално да можеш ти да имаш брат, ама брат, брат, не е како... Да, да, да. Ти некој ти имаш брат, па тој брат не ти е брат. Точно. А, кажи ми, имате некој тури вака или рандом, кој, кога, како сакате? Не, си има, знаеш, само може, тебе, во Македонија, например, се организира забави. Собири некој, да, да, за тоа. Например, лани бевме, кај нашите пријатели Мечки од Куманово, брат организира таму на GTP на аеродромот. А, концерт. Тоа знам, да. Па кога видов тоа бината, па о, мислев Металика ќе се. Таму мислам дека имаш и од сите држави, да. Сегде, од XU, не знам од кај доаѓа, од надвор од Европа. Топ направен. Да. Презентација на држава на град на све. И са секој клуб у градот барем у сезона прави по еден евент. Прат и зимски и летни. Кога се летни со мотори, идеме, кога се зимски со коли. Кај нас така, Скопје има? Има. Што така? Има друштво ја правеа, на пример Guardian Ninja правел автокоманда поотворена беше да кажам. Еве сега бевме зимски забави имаше исто правеа Guardian Chopper справеа, Lowlander справеа. Се дружиме леме идеме. Hell's Angels справеа на пример Струмица таму бевме, ако се зимски со коли. Да, значи со сите стоите добро се дружиме, да. Па тоа е поентата, знаеш, имаш нешто што те спојува, тоа е моторот. А има некој што сте од спротивен табор? Па не, пази, со моториве ние ќе ти кажам една работа интересна. Во светот на моторџиве се поделени на МСА, значи на МС, на МК и на МСС. И са, тоа го зборевме и кај Томас у подкастот, пошто народот многу не ги знае тие работи. Во Америка, например, имаш моторџиски групи. Ама таа моторџиска група, брат, толку е влезена у криминал. Да. На моторите им се буквално превозно средство. Ги ставаат амблемите и елиците буквално, да делуваат страшно и да не ги чепкаш. И да се плашиш од нив. Да бегаш од нив, така? Што викаш ти гледам джандар, бегам да не ме казни. Да, ти гледаш. Ој го гледаш, бегаш да се видиш попреку да не ти направат нопок. И сега таму има територија, има глупости она и таму функционираат. Тие типови на такви издруженија у Европа ги имаме, ние ги имаме у Македонија, ама ја нема таа чина како таму, пошто Македонија е Македонија. Што ќе правиш? Се знаеме си. Се у аеродром ќе дилаш, дорога ќе дилам, ќе мене ваму, сам, да, не држи тоа. Не. И има некој тоа дали си МК, дали си МС, дали си МС, не знам ово на у цветот на моторџиите. Ние кога го правевме ова, не ставивме никакви букви. Буквално си со сите. Да. Ама што ти го зборав за Брусли Пресе, кога ќе стаиш име, кога ќе стаиш рамка, нигде ка си. Да. Ако сум со тебе, он ќе ме мрси. Да, ако сум со него, ти ќе ме мрзиш. Кога сум со никој, е Преска правевме мове за политика. Да. За која партија си? За никој. И за сите. Сето дека има некој паметен нека партија што се улага залага за спорт, за млади, за ова зона, го подржува. Да направим проект, го подржува. Сето дека се залага да, само да, за политика и политика, а за неговиот джеб, да, за интерес. Нема пари. Да. А има луѓе, мислам, сте имале ситуација луѓе да се плашат од вас вака кој ќе ви видат брада, знаеш што е тоа. Знаеш што е многу интересно, ајде кажи дека не сум прав. Ќе видиш се рекој мотор джеб, нели чопер, па грми тој, да, па брада, па тетовиран, кој ќе ви видиш стварно фасрабата, знаете, така? Да. Ќе видиш 10 мотори така ќе згрмат стварно дело езио, така? И ќе помина само дело езио. И ти мислиш дека тоа е барава. И ќе видиш некој банкар, адвокат, со некој ташничко, со некој машничко. Кажеш, а, дете од фамилија. За пример, да. А не е така. Па, ти спомен, тој поголем криминалец од тебе, да, со тапија него ти што си. Така да не треба народ да ги гледа мотрдживе као барави. Тоа се, пази, ќе си изненадиш, например, колку мотрдживе прават хуманитарни акции. Е, сега бевме кај едни пријатели у Велес, се собираат сега у недела, еден казан прават чварки, друг казан прават, не знам, гравче, се собираме моторџиве, и сега преме му абе да отидеш, например, на Велешко езеро, гравчето е 200 денара. Така? Ваму да отидеш кај нив, гравчето е 400 денара. Ама дента направиле хуманитарна акција луѓето,
секој што ќе плати гравче, да речеме или не знам дали ќе прават. Ги собираат пари. Ги собираат за некој дете таму, не знам за тоа. RolandPlanet.mk, продавница за музичка опрема и за музички инструменти. Се што сакате можете да си најдете кај нив, се наоѓаат Карши Рамсторот во центар. Да, тоа е за почит, тоа е за респект. Гардијан праца, не знам, показна вежба, субракека што се прави, како се прави. Крводарителски акции прават, не знам. И тоа е добра работа. Тоа е одлична работа. Ај кажи ми една банка што го прави. Не ми текна, не ми текна. Така да, ние ги гледаме обществото овака, гледаме да се доловиме, возиме, например, ние у формација 10 мотори, ќе трне некој на пешечки, гледаме да застанеме, да му даеме предност, да не биде... Така, да биде да културни, да. Као наопаку малку. Реално. Кажи ми, не те прашал сигурно никој за тетоважија. Од кога? Како? Пошто ја, кога бев тогаш, на времето, кога тренирав, немаше ништо. Ние, да. Ма не, плоро, тогаш... Која година стари имаш вежба на ти? Памтиш? Не памтам, ама мислам дека бев средно. А тоа е 2009-2008, нешто така. Немав тогаш. Не, ја се сеќам баш добро дека. Може има една од дека оваја, ама под кошула. Да, и не скриена, не може да денос. Пази, у полиција беше забрането. На време. Полиција, да, и брада не смееш, по тој кодек само бркови до тука, не знам. Да, бркови. Не смееш ништо. Избрчен цело време. Подстрижен да правен дотера. Ама сега мислам дека може. Не знам. Значи прво можеш да дојдеш на работа, ти вели командерот ти каже: "Ојде си." А ако имаш тетоважа? Извади. Нема шанса да избркат од работа. Аха. Нема тоа ништо шанси. Не. Кој ќе биде будел да се тетоважа да избркат од работа? Да. Е сега кога напуштив таму кога ти дојдов да работам приватно, сакав да ставам, а пак не ми беше згодно, знаеш, сега човеков иде вамо и таму. Има некој тетоважа до тука и кошила кој ќе ставиш, не се гледа. Кога изгледава таму, тргна возот. Васко Златев ми беше пријател, ученик ми беше претходно исто. Па не знам, по-лепо и ше тетоважи ми се од него. Сега Боро исто вежба кај мене, пошто сме секој ден заедно ми биде групата, он ми прави другиве тетоважи. И буквално сме испообележани, испонацртани со некој. Ама види, у светот на борциве, да кажем, и поравно, знаеш, или... ќе се шара, ќе се тетовира, да биде пострашен. Да биде пострашен. Майк Тайсон е, рецимо, со тетоважата што му е тука. Да. За кирка ми да речем, девојче, прва тетоважа на 16 години стави. Ме утепа од молење, молим те. Ама со тебе, предпоставам. Со твоја дозвола. Да, не, со моја, повезна, да. Втора тетоважа на 17 стави, и сега трета, правеше роден, трета да ме, ајде трета. Добро, една која ќе ставиш више, тргнува. Не, ја гледам тетоважата како нешто. Не, ништо мислам. Пази, менгиши на нос, не знам, на такви некои работи, не сум за тоа. Пази. Пирсови глупости, тоа да не зборим. Тоа не ми се. Тетоважа, тоа пак мислам дека има нешто со борички веќе, додирна точка пак е. Сите се направени со приказна? Да. Сите се тетоважа. Пази, кај тетоважата е битно, ти да си ја знаеш приказката. Па да. Значи, овек имам еден, на оваа рака имам, например, еден воин, умира, па малку погоре сенка, па малку погоре духот и така направен. И ќе ме видам кога, еј, ти облетал тетоважа? Се ти да му објаснам. Сега да му објаснам. Тетоважа, да. Та ти си ја знаеш. Да, нема потреба да ми ја кажуваш на никој. Така... Ама те разбирам скоро. Али е, брат, страшна пасија. Ти колку тетоважи имаш? Па ја имам доста, мислам, цела нога. Знаеш, една, страшна пасија. Се... Една ти викам која ќе тргне. Почнав на врат една, сега... Се би само ше нешто да напуште нешто. Да, ше... Ај вајда нема да е на калицо нешто. Не, порано биле табу тема тетоважење. Мислам дека се јас отек на времето дека порано, е моје време тетовиран човек и килјав беше криминалец. Да. А си наишол се у задње време на таква ситуација некоја да те види, еј, вирго криминалецов со тетоважење. Не бе, не знам. Наркоманов, мислам, со тоа според тоа. Влегувам со жена ми, не знам која продавница, кај бевме не дека влезени и дека ја на цялата тетовиран. И влегуваме тоа обезувањето, идеме, идеме у луѓе по нас, идеме и вика, абе, знаеш, вика, по нас дека, мисли ќе прави мене. Мисли ќе крадете нешто. Ќе гледа и он те процен дека ти ќе правиш нешто. Бог да чува. Скроз се смене тоа, мислам дека сега. Да те прашам, еве, кога за последно прашање, може да не те тормозам толку. Колку има, Марче? Сават и пет. Таман сме. За Джевахир. Целата приказна, како дојде до Джевахир, што све има таму, кој све може да се запише? Па од прва васална, како што кажуваш ти, до сега сме напреднали, значи многу. Сега вамо во Джевахир први глјав една е страшна енергија како место, како
Знаеш, чудно беше да ќе ти кажам едни са приказки малко наназад. Ќе киркаме ќе се возиме или со жена ми ќе поминеме тука од Кеджевер. И викам на Кирка ми гледам да ја он дека ќе живееме, со врска со него. Ние сме имале некој динар тоа кај, може замислам да си купам пример стано тоа време таму, да. Помини за мене, помини за мене, помини за мене. Зеовме стан, се десија некој работи претходно неубави. Дојде некој пари лево десно. Купивме у кула, у првата. Ама некако цело време знаев дека у третата кула, таму кажував дека и тека и тека ќе живеем. Бидна короната, рипна становите го продавав ова, купив у це. Си легна работите. Значи, она што сум го предвидел некако посвесно претходно, си се реализираш. Кога влеговме унатре, например, знам дека тоа место мора да работи, ќе работи. И се унатре имаме, например, 350-400 метри квадратни теретана. Кафезот намерно го ставивме унатре, претходно поштивавме буречки тука унатре. Многу пати додека вежбаште у теретана, мојве се спремаат и имаме унатре. Па интересно е. Луѓе вежба, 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 па ќе погледа нека бура, па ќе погледа. Па двете соблековани се огромни, посебна машка сауна, посебна женска сауна. Шкафчиња не знам ована. Кафиќе што го отворивме, за жал го затворив, зашто не може да издржам со таа динамика, ќе биде продавничка, ќе ќе има буквално сите работи за буречки, ќе штени суплементи, овон. И позади направим уште едно 300 квадрати сала за буречки спорт. Значи еден комплекс од 1000 квадрати го направивме да биде пример, ми доаѓаат Срби и странци, вика брат, вака на запад нема бе. Значи по сите стандарди. По сите стандарди, апликации, Android, си влегол, кога си влегол, си излегол, таа апликација ќе продавница те скенираат, попуст имаш, член си информации ти доаѓаат, сајтот направено 3D, значи буквално е направено сега, како што сум планирал пред години и години да биде направено. Сега наредно ние да ги прошириме групите и сакам да воедам понатека да имаме групи за буречки од Сабајле попладне на вечер. А сега како работите? Мислам... Сега сме предошно на вечер, да речем. И кои буречки вештини може да ги... Имам за брезовска джиу-джитсу, имам напред на почетнички за дечиња имам од 5 до 12 години. Имам за ММА 2, една почетничка, една напредна. Имам за кикбокс и за тајбокс и што една почетничка, една напредна. Сега си имам сладки маки, имам луѓе, немам тренери да можам да ги паразирам. Да. Джиткондо, као джиткондо ми бараат сите да го вратам пак. Немам кој да ми го води. Тоа е тоа што ми го кажа дека нема, не им се работи на луѓе. Па не, денеска во обштеството, за жал, младиве, не да не им се работи, бегаат од работа. Е, правевме мове, сака да заработи за 15 минути. Брзи пак. Не сака да се вложи, да, не сака да се вложи у нешто за да добија понатака. Све има денес за утре и е проблематично. Ја добро е што ги отворив овие као некои мини фирмички, за да можам да ги вработам унатре. Значи имам сега 5 души вработено у продавница, сега уште 3-8 души у продавница. У Салеви имам 10 души вработено. Да ти останат. Тој кадар што си го школува да ти остане. Мора. Пошто е најш многу е школува, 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 се тиш. Да, тоа мислам се губи кај младиве, пошто како што рековме, брзи пари, брз кеш сакаат све, ама нема иднина. Мислам дека да, нема иднина тоа. А за суплементиве, од каде целата? Се наметнаа тие, не беа планирани суплементи. На пример, нас у Скопје ни фалеше продавница за буречки спортови. Немаше. Беше дорого. За ракавици, за такви. Немаше, немаше. Да, кимона не треба, порачувавме, нема. И почнав со еден пријател, аве сакаш да увеземе од оваму да направиме, почнавме заедно. И кај него продавници ги продавме. После видов дека не му иде, дека му стоеа таму, дека не знам ова, не знам, а бе ти дам тебе ти да отвориш да направиш. Ја викам, мајка тором. Земам ги трв на страна, викам, мама не иде, вака бе ти дам и протеини, па ќе ми плаќаш на рати. Почнаме да работиме. Почнаме со протеиниве, ама ја ги рекламирам сите, трчам па сите, ама некако знаеш, не ми работето што треба. Си засукав ракавите, се растрчав во Европа, ваму, таму. Тогаш се запознав со Кевин Левро, че он е легенда, да кажем, бодибилдинг. У тоа време производите му идеа, ама така беа на почеток, знаеш, и у вкус, и у едно друго. Сега се буквално бум направи у светов. Значи, се за све си треба време. Сегде да. Време, мора да легне. Ево оваа година, мислам дека у септември, пак ја го донесам тука на некој семинар, на некој гостување. Ама сосем, сосем друга енергија има сега, за разлика од пред неколку години, пример кој бе. Пети, шести пат ќе дојде тука и буквално сега суплементи ми се секојдневие. Од конзумација до реклама, до продавница, до шопови, до... А, кажи ми, за здрава исхрана, правите такви некои диети? Па правиме у клуб, да речам, за здрава исхрана. Зависи за што, например, овие што се у фитнес саливе, еден тип на исхрана имаат. И дали мислиш дека здравата исхрана у задње време е помодарство? Па е. Знаеш ли кога бидната? Шо мислиш? Па сега, у време корона, да. Еве, ќе се чудиш, што мислиш у време на корона? Имав
Добар промет или лош? Добар. Зашто? Па затоа што сите... Па жи, некад работевме и по 2-3 сати, така? Нели не затвараа? Да, не затвараа цел време полицијски часове. Добар? Страшен промет имав. Дојде народ дома, пушти интернет и за здравје. Чекаме за здравје да вижам. Па сите исплашени. Бомбаки с протеин, да ќе земам ја. Што пие овој витамини, чак и земам ја. И после почнаа дома да порачуваат. Почна дома да вежбат, нели онлайн коуч, не знам, джижи-мижи. И то што сам, не, што не, да ми кажеш за тоа. Што не измислија, што не направија. Ама народот влезе во една добро, во една шема, као, и, абе, знаеш, модерно е, знаеш, да си фит. Знаеш, ќе видиш, интересен. Баш како си фит, ќе стаиш некоја стика на Инстаграм поинтересна. Ќе стаиш на Фейсбук, ќе се попориш нешто, ја вежбам правно што. Роки вам одамо разбира се. Тоа е од западов дојдено. Да. И тоа е добро сад, добро. Он кој ќе иде у теретана пола сата со телефон, пола сата на тегови, ама барем иде у теретана, многу луѓе не е у теретана пора. Да. Не ги интересираше, буквално не ги интересираше спортот. Сега у задње време, што кажеш ти, се буцнаа, па тидат, па се трудат, па прават, па прашуваат, али се уште нема знаење, да знаеш. Зборев и пред некој време за протеиниве, кој ќе ми кажа дека се хемија, стварно ко се ми седи. Да, добро, не разбира, не прочитале, не се едуцирани на таа тема. Ама, гле, имаме, еве, се прави и со бодибилдери се прави муаве. Например, имаме трибулус. Ке мене дојде трибулус да купи и главата надолу, гледа првин да не се, да не е да женско на работа, да не е машко. Има тој и тоа. Ако што... ние деца као бефе, кој ќе отидеш да купиш кондом, да, иде. Кондом, така? Да. Па ќе гледаш се... да нема никој, па ќе дојеш до трафиката. Ту женско се поеда, дај ја мастики. Да, баш бе песеа, ке ти нујката нас на една комедија, тоа го зборија они у заебанција. Така беше се. Да, па така е, реално. Па и ден денес мислам дека е така. И сега ти го ќе влезеш натре. Например, на запад, тестостерон, што ние ги сметраме за страшни стероиди. Значи, луѓе обуквално, овие што се над 45 години, терапија му е. Става една инекција на 2 недели, на 3 недели, една недела месечно. Става, зашто? Тестостерон да му се дигне боја. Зашто? Па да го врати у живот. Ти земи маш на 50 години, шо му е тестостерон еден. Тој само има фигура, иде на работа и толку. И постои. И нема волја за живот, разбира. Зашто? Па тестостерон да му е ниска. И са там има терапија, устава терапија за да го дигне. Да, да, јасно. Тоа е, значи, многу нормално. Кај нас се уште сме, кај нас се уште уште е табу хемија, тема, да. Не сакам така. Тауринот се правил од бик, не знам од што таму, пошто бил таурин се викал. И да не ти кажам... Ама тоа све што читале, а не дочитале. Е, па еве, ај кажи ми се ти мене, кога имав највише доктори на планета? Во време на корона? Корона, да, сите знаја се. Седна дома на шо, да го зема телефонот и експерт. Да. Све знае. Пукна во Украина, воени експерти. Да, пак ќе се нашоља, друга тема са ќе прави. Не, реално така, ние сме за све нација на експертите сме, ние не знам дали знаеш. Ама еве, ајде кажи, секој ден ти излагаат или интернет онлайн коуч ваков, онлайн коуч ваков, користите? Што мислеј имаш за тоа? Ми излагаат милион, пази, цело има, време нови. Има момци и девојчиња, која почнале, стварно биле, ајде да не речем за нигде, ама упорни па седуцира, па чита, па прави, па чита, па 2, 3, 4, 5 години, па ќе кажам на некоја, бе, знаеш, га мој, па добар е, бе, добар битна, знаеш, се усмири некако. Ама има и многу, што се боранија, што буквално го користи интернетот да земи информација, ти даје да ти живе, га ти стај. Да. Нема пракса. Пракса да радимеш. Да видиш на себе. Дека сите продаваат програми, сите продаваат диети, сите продаваат нешто, а не им верувам ја, например. Ти знам што сакаш, сакаш ти протеин од пиво да ти направам. Да, протеин од пиво е најдобро, да. За да го имаш тоа. А не иде некоја работа. Значи, ти ако сакаш да ослабиш и да скинеш, треба пазиш што да кажеш. Треба да запатиш газ одмаку, да затрчаш. Треба да легнеш на време. Треба да се едуцираш околу тоа, да знаеш што внесуваш кога јадеш. Значи, мора тие работи да ги што се модерни, знаеш, што ги имаш веко, прочитај ги, види ги. Да, пази тоа што еве со лековите, што делува ке тебе, ке мене не делува, и обратно. Нормално. Така и со суплементите. Друг организам се. Тој суплемент ке тебе е топ, супер, ке мене да, за нигде. Не значи дека не чини, ама треба да си го радам за себе. Како што е у животот све. Дефинитивно. Пуцај, од публика. Од публика. Од публика. Што мисли за айкидо и реално айкидо како... Ти ми се најдете твоје пријатели. Што мислиш? Да, за айкидо и за реално айкидо. Ако сакаш имаш, и некој е...
српско айкидо, баш за айкидо. Слушај, и дрско да ме прашаш нешто, што ја ќе ти го одговорам. Да, не више боли вистината, се разбере. На келјав човек да му кажеш келјав си, ќе ти се најдете. На дебел да му кажеш дебел, ќе ти се најдете. Да, да, па, факт, така е, така е. Ама таа е вистината, бре. Па, боле да кажеш вистината, него сега да се лажеме тука и да си глумиме. Факт е. Да, е па, што е разликата или... Не, не, не. Што мислиш, да, кое мислење за айкидо и за реално айкидо? Да. Еве, кој за последно прашање да се... Вака да дигнам раца, да не ми се јутат пријатели да ќе вежбате айкидо и други буречки вештини. Кажав преска, сите буречки вештини кај што немах контакт и спаринг реален, тешко можеш да напредуваш. Айкидото стана интересно и популарно времето на Нико, ради филмовите, па измислија некој систем, па Врачаревич, Бог да го прости, са, не е меѓу нас. Си направи реален айкидо, демек, ова е пореално од айкидото, ова е пореално айкидо, па вежбаше некои воени органи там, па си направи друго име. Реалноста е следна, значи, ео, пази, сите буречки вештини, и како джиткундо што прави, има добра страна, ама не комплет. Значи, ја лично сум вежбал айкидо делови, што ме интересирале да научам зафати фатови како се, што се, движења, не знам ова. Окей, и тоа е окей. И толку. Не можам да вежбам нешто. Не ми е реално, ама не можеш да го примениш надвор. Да. Не можеш да го примениш надвор, затоа што е сепак е да и ваката направиме, да ти фрли го доле, па са ката имало. Како у карате ката. Кај што е борба, е окей, ама кај што е ката. Абе, убаво е, да, за мене е убаво. Например, сега си подостарел малко, па работиш, мамне, си си спотил, окей. Реалност тако е. Ти да знаеш па на карате колко се замара, застанал, колко цудачи, зеко цудачи, како е ногата, па ако го бил на ногата 45, 30 требало да биде. И са тоа се паѓа унесува, разбираш. Го бутнале ради тоа. Што има до една точка со реалната борба со тепа? Ништо. Ништо. Само катите треба да изнеш. Ти си драйвер на Формула 1, како си бил облечен? Што има врска? Дали си носил джемперче овакво ли те? Да, реално. Ајде да ти како ги изучиш стазава. Така и со буречки вештини. Има буречки вештини. Значи, еве са е ММ како најкомплексен за вежбање, е најблиску до улична борба. Најблиску. Боксот, тајбоксот, кикбоксот, джудото. Джудото е многу конкретно, брат. Има ти стрес, е некој негдека, ќе видиш ваков, таков, има ти стрес, не знаш кај си. Значи, тоа се спортови што се... Реално. Еве ние чекате порано вежбаме и системот што го правиме некако, ама ние правиме спаринзи. Се лупавме со све. И имаш некој искуство. Ама не фалеа борби, не фалеа такмичење, не фалеа други работи, за може да биде тоа реално. А сега тоа го има, така? Сега го има, да, еве сега гаш за воља на вистината што еве не чини. Денеска ти кажав имам кикбокс, тајбокс, ММА, BJJ, немам чекат. Зашто? Сакаа деца во филм, сакаа ти на турнир. Да, сега да стаи, па да биде во неговото друштво шампионти, текно. Да ги се посите. Да биде најак, да биде најубав. А реално едно прашање да те чисто нека да те прашам за колку секунди би ме совладал сега тука? Не, нема. Гей, секундите се, знаеш, имаме ние параметри многу пати и за колку секунди ова, колку склека праш, колку стомачни, кој би ти дошле 20, кој би ти сценарио. Значи, ако те погоди идете мало на некое место. Ке што може да има добар импакт, ти ќе паднеш одма. Да. Одма ќе паднеш. Да дојат 20 души те пат. Е, например, ние порано идеме на апсење. И се да троце четвореци инспектори, уште 20 троце полицајци, и се треба да апсат еден. Знаеш што се дешаваш? Не може да го апсат. Ќе го апсат, ќе го врзат. Тој потепан и степан. Пола од колеги ви степани. Овој му акнал шамар на овој. Овој го клоснал овој. Овој гудрил овој. Хаос. Нема организација. Си степале меѓу себе затоа што тоа било конфузно направено. Они не планирале така. Што ти го збоја фраза? Да. Друго е која планираш. Секундите како секунди се, колку и како, тоа небитно. За да те фати некој од позади ти направи зафат, треба значи, да те ставам у несвешо и до мене од 5 до 15 секунди. Ја сега можеме да демонстрираме, да те стеснам да ти направам мата лео чок, ќе паднеш, ќе дигнеме розе, ќе се вратиш. 15 секунди. Тоа, да. Епа тоа е гасање што го викам. Ма треба да знаеш што да направиш. Нас кога се недет милиците си прв пат у клуб, падну не се, не се боре, лего фатил некој од тропне, падну не се. И до некој ќе падне како е пиритичаре. Се тресава. И ние не знаеме што. Со шамарите. Па, пу, утепав.
го змубарив мугла. Не бе уште се тресе. И некој му текна ги дигна по нозете, стана. После знаеме, втор пат кога се деја, оп, нозете, стана одма. Пошто крвта врагаме назад, да, но ние не знаевме. Не знаеме што се дешава. И кај гушењето е многу интересно. Ако те угушам сега и ти требаат 15 секунди, наредниот пат, вратрешен организам, ќе ти скочи порано, пошто вика чека бе бомбаки се будало, да не паднам, не се, дай се на 13. Ако ти правам пак некој гушење, 11, да. Па и колку поише те гушат, пократок ти е оној периодот на... На будење. Пошто организот е паметен, се ти може да си глупи будала, ќе трпиш, ама овој вика, слуша, чекај газдава што неќе да ја да направиш. Да. Фала ти за целиот мовет, се надам дека супер си помина, дека имаше добар квалитетен мовет. Супер, интересен, динамичен мовет. Од све по нешто фативме, мислам дека. Фативме све по нешто, сега на некој од, да речам, гледачи ќе ќе биде интересен, боричките вештини, некој ќе биде моторите, на некој нешто трето, пето. Некој тетолажите. Мене ми е криво, например, што не позборивме за овие некои случаи од живота што се у полиција, ама... Па ќе кажам, тоа е некој дека не тајна можеш, на да. Нешто да не биде лошо сватено. Сепак останало нешто таму во тебе, да. Иначе таму ако почнеш да ти кажам какви циркус имало, ќе треба да останеме да сабај. Мислам дека ќе иде вирало цело видео. Па не, народов ге. Денеска поише сака циркус, е преска правиме мова. Тоа зборевме, да. Многу е тешко денеска. Многу е тешко денеска да направиш да си гледан со муабет. Со квалитетен муабет. А да не го покажеш газот или градите. Да. Разбираш. За жал, да. За жал. Ти покажи град. Газот и градите, да се облечеме одма ќе отиде. Одма ќе отиде вирално. За жал. Сега се собраш по гаќи и да биде бомбаки се собрал по гаќи, има тоа да се гледа циркус до безвезда биде. Да, знаеш, народ се циркус. Ама еве сме ние тука со чувам се со квалитетен мовет. Сам да те поздравам со еден поклон од нашиот спонзор Такт. Мислам дека ќе ти се допадне новчаникот и дека ќе ти заврши доста работа. Да, да, само со пари. Треба да биде пун. И да се ми жив и здрав, па се гледаме некад кај тебе на бам-бам. Слободно, кога сакате. Да ми истепаш. Да ми истепаш маса. Слободно стоиме и отворени сме за секакви, да речем, подкасти и соработки. Буквално може, некој нареден подкаст да дојме троица, четворица, буквално да имаме дрски прашања. Што е најдобро, зашто е најдобро, што е најдобро. Со факти, знаеш. И може да се степаме, за да биде поинтересно да го... Слушай, ние може да направим и се одма ќе отидем да направим. Еве, гесо, тоа ќе видиш што направите, оно, спотен судирате. А, суди, па одма отиде, да, одма. Сака народ да си гледа циклич. Тоа е тоа, да, тоа е тоа. Тоа е тоа, фала за поканата. Ме радува што се поише и поише ме подкасти у Македонија. Може да дојеш до... Претеравме со подкасти. Да, сега могу претерав у Македонија, да. И ја ти кажам преска 40 нешто, ти викаш 72. Секој ден се покачува. Ако неке иде, неке се смени и на виките народо више дома не гледа филмови серијски како порано. Да, ке си дојде дома, ке си пушти подкаст и работи нешто. И се слуша. Така и е супер. Да. Фала ти уште еднаш. Имај убав вечер. Исто и вие, драги мои, па се гледаме и уживајте у вечерта. Чао! Добар ден, драги гледачи! Во подкаст го имаме. Најпозитивниот, најдобриот, све нај-нај, Бомбакис!